Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Професионален готвач е најдефицитарен кадар на Охридската ривиера. Инфлацијата во март повисока за 4% во однос на февруари. Мечки ги пустошат пчеларниците во Охридскиот регион. Приведени 3 лица во врска со пожарот во универзална сала. Франција со по 5 евра ги казнува сите пациенти кои нема да дојдат на преглед на закажан термин. За најавените останатите содржини на денешниот дневник ќе ви информираме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме сончево и многу топло време со дневна температура од 23 степени, што е високо над повеќе годишниот просек за овој период од месец април. Во текот на ноќта, вторник кон среда, ќе преовладува претежно ведро и свежо време. Утре над Британските острови во североисточна Европа ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд. Врнежи од дожд се очекуваат и на северодапенинскиот полуостров и областа на Алпите. Во останатите предели од Европа ќе преовладува претежно сончево и топло време. На Балканскиот полуостров утре ќе преовладува претежно сончево време со појава на локална облачност и многу топло. Максималните дневни температури ќе се движат во интервал од 18 до 28 степени. Во Македонија во среда ќе преовладува сончево и многу топло време за овој период од годината. Минималните температури ќе се движат во интервал од 4 до 12 степени, додека пак максималните дневни ќе достигнат од 20 до 30 степени, што е за 10 степени над повеќе годишниот просек за овој период од месец април. УВ индексот за овој период ќе има многу висока вредност, која што изнесува 6. Во Охрид во среда ќе превладува сончево и многу топло време, минималната температура од 6 степени, додека пак дневната ќе достигне до 24 степени. Во Охрид во четврток и петок ќе превладува сончево и многу топло време, минималната температура од 7, односно 6 степени, додека пак дневната ќе достигне до 24 степени. Во сабота претежно сончево со појава на локална облачност и топло, утринската температура од 8 степени, додека пак максималната до 22 степени. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со ТРП Инвест. Тамаро е 25 години охридски водички лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печива од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Барата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет. Oh,
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Професионален готвач е срцето на секој ресторан и токму тој кадар е најдефицитарен на Охридската ривиера. Во услови на одлив на квалитетна работна сила, собствениците на ресторани пристапуваат кон импровизација и во таа сфера, што генерира неквалитет и поголеми проблеми на долг рок, сметаат експертите по туризам и угостителство. И оваа сезона на Охридската ривиера ќе се чувствува недостигот на професионален кадар во угостителството. Продолжува трендот на одлив на квалитетна едуцирана работна сила. На годишно ниво само од Охрид заминуваат повеќе од 2500 работници претежно во Хрватска. Врз квалитетот на услугата во угостителството, најмногу се одразува недостигот на професионални готвачи, кои се срцето на секој ресторан, вели професор Климент Наумов од Факултетот за туризам и угостителство. Недостигаат, би рекол, 90% вистински професионални готвачи во угостителството на Охридската ривиера. Јас мислам дека скоро во секој ресторан недостига еден до двајца, бидејќи евидентно е дека станува збор за импровизаторски пристап во оваа сфера. Стануваат готвачи некои кои што може би немаат ни основна едукација во делот на кулинарството и се дава некој инстант решение. Квалитетните кадри, за жал, ни заминуваат, патуваат. Хрватска е најблиската дестинација, значи тежнија да одат и во скандинавските земји, Германија, Велика Британија, Ирска. Тоа пред се се должи на неможноста на локалните угостители да понудат повисока плата. Професионален готвач не треба да добива плата пониска од 1500 евра, што е тешко дури да се замисли кај нас, но треба да се земат предвид некои странски искуства, како некои западноевропски земји, каде државата субвенционира дефицитарни стручни кадри или пак јакнење на предприемнички менеджерски способности на собствениците на рестораните да вложуваат во едукација и мотивирање на квалитетниот кадар. На Запад има една ново воспоставена практика која што навистина добро функционира и е мотивирачка за професионалниот персонал, претежно за главните готвачи. Собствениците на рестораните им нудат можност да добијат и дел од колачот, односно да добијат и собственички процент во самата фирма, со што дополнително се мотивирани готвачите да подобро да работат и да дадат по-квалитетна услуга. Недостигот на кадар во угостителството сезонски ќе се надополнува со работна сила од странство, но тоа не го решава проблемот. Квалитетен и едуциран професионален готвач не се станува преку ноќ и не може да се замени со работници кои што добиваат инстант обука од лица кои не се компетентни да пренесат знаење, вели професор Наумов. Импровизациите генерираат неквалитетна услуга, незадоволни гости и поголеми проблеми. Она што ќе го зготват работниците од странство ќе биде прифатливо, но кога зборуваме за понуда на традиционална кујна и локални гастрономски специјалитети, секогаш треба да се стремиме да се надминат очекувањата на гостите. Инфлацијата во март во однос на истиот месец лани бележи зголемување од 4% пред се како резултат на зголемувањето на трошоците на живот во следните групи: транспорт, храна и безалкохолни пијалоци. Инфлацијата мерена преку индексот на трошоците на животот во март годинава во однос на февруари изнесува 0,9%. Зголемувањето на инфлацијата во март во однос на февруари е резултат на зголемувањето на трошоците на живот во следните групи: транспорт на 3,1%, храна и безалкохолни пијалоци за 1,3%, разновидни стоки и услуги за 0,6%, рекреација и култура, ресторани и хотели за 0,5%, облека и обувки за 0,2%, проценти алкохолни пијалоци, тутуни, наркотици, домување, вода, електрика, газ и други горива, здравје и комуникации за 0,1%. Во март 2024 година, во однос на февруари, намалување на трошоците на живот е забележано само во групата мебел, покуќнина и одржување на домаќинствата за 0,1%. Трошоците на животот во групата образование остануваат на исто ниво како и претходниот месец. Индексот на цените на мало пак во март годинава во однос
прогноз на февруари изнесува 101. Индексот на трошоците на живот во март оваа година во однос на март предходната бележи зголемување за 4%, а индексот на цените на мало бележи зголемување од 3,8%. Мечки ги пустошат пчеларниците во Охридскиот регион. Пчеларите велат, мечките се намножени во голем број и потребно е итно преземање на мерки. Изминатата година во Охридскиот регион мечките уништиле околу 300 пчелни семејства. Мечки ги пустошат пчеларниците во Охридскиот регион. Се почести се нападите на планината Галичица, но и во реонот на Дибарца, особено во селата Вапила и Сирула. Пчеларите велат мечките се намножени во голем број и потребно е итно преземање на мерки за дислокација и намалување на популацијата, бидејќи штетите кои ги трпат се огромни. Пред една недела имавме напад на два пчеларници од ист пчелар, на кого му беа уништени 37 пчелни семејства. 37 пчелни семејства, грубо по 100 евра на пчелна кошница, тоа се 3700 евра во една вечер. Штетите кои ги предизвикуваат се огромни. Ние народски кажуваме дека мечката ги напаѓа пчеларниците заради медот, меѓутоа медот не е спореден производ кој би сакала да се заслади на некој начин. Основното е леглото, ларвите кои содржат висок процент на протеин. Мечките го јадат медот и ги уништуваат пчелните сандаци. Од лани државата наложи пчеларниците да бидат оградени со електрична ограда. Во спротивно, нема да врши обештетување. Системите за електрична ограда се од голема помош на пчеларите, меѓутоа и тие под одредени околности може да затаат, така да не треба да бидат исклучок од обештетување. Делот пчеларите имаат поставено, оние кои се бават попрофесионално со таа дејност, бидејќи штетата која ми предизвикува мечката може да биде голема, да не може да ја покрие ни половина тоа што ќе се земе како обештетување од државата. Изминатата година во Охридскиот регион мечки уништили околу 300 пчелни семејства, нанеле штети од околу 30.000 евра. Приведени три лица во врска со пожарот кој предпладне во избувна во универзална сала во Скопје. Од Министерството за внатрешни работи информираат дека денеска, 9 април, околу 9 часот и 45 минути во СВР Скопје е пријавено дека настанал пожар во универзалната сала во Скопје. Веднаш по добиената пријава, на лице место се упатени полициски службеници и припадници на бригадата за противпожарна заштита, кои околу 11 часот и 30 минути го изгаснале пожарот. Со возило на итна медицинска помош во клиниката за токсикологија се однесени две лица поради вдишување на чад. Од страна на екипи на ЕВАНА во целата околина на салата е прекинато снабдувањето на електрична енергија. Во врска со пожарот приведени се тројца градежни работници кои изведувале работни задачи во моментот на пожарот. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Од Министерството за култура информираат дека надворешната челична конструкција на универзалната сала е противпожарно заштитена, а салата била осигурана. Хит комедијата «Секс, лаги и љубомора» во четврток повторно на репертоарот во Центарот за култура Григор Парличев Охрид. На барање на публиката, хит комедијата «Секс, лаги и љубомора» од Марк Камолети во режија на Коле Ангеловски, а во изведба на Охридскиот театар, повторно на репертоарот на Центарот за култура Григор Парличев на 11 април со почеток во 20 часот. Ова е представа за љубовта, прељубата, за вербата и надежта, за ведрата страна на животот, за малите искри во секој човек. Улогите ги толкуваат актерите Стрезо Стаматовски, Никола Тодоровски, Адриана Билаловик Тодороска, Елизабета Стефановска и Андреовска, Билјана Билаловик Велјановска и Марија Новак. Билетите се пуштени во продажба на билетарата на Центарот за култура Григор Парличев по цена од 250 денари. Резервации за представата не се примаат и картите се продаваат само на билетарата по принцип прв дојден прв услужен. Една личност може да купи најмногу 6 карти, информираат од Центарот за култура. Следуваат вестите од светот. Бугарскиот председател Румен Радев назначи преодна влада, а за привремен премиер е избран Димитар Главчев. Радев повика и на вонредно парламентарно гласање на 9 јуни. Во исто време со изборите за Европскиот парламент. Гласањето на 9 јуни ќе биде шеста во последните 3 години за Бугарија, која се бори да одржи стабилна влада. Разговорите за новата влада пропаднаа минатиот месец, кога поранешната еврокомесарка Марија Габриел, која требаше да стане премиер во договорената владина ротација, ја повлече својата номинација.
Во интервју за Financial Times, премиерот во заминување Денков рече дека корупцијата во Бугарија го отвори патот за руско мешање и придонесе за колапс на владеачката коалиција. Денков, која водеше владата помалку од една година, рече дека се обидел да се бори против корупцијата и руското мешање за време на неговиот мандат, бидејќи тие биле поврзани еден со друг. Хамас денеска објави дека израелскиот предлог за примирие и ослободување на заложниците што го доби од катарските и египетските посредници не исполнува ниту едно од барањата на палестинското милитантно движење кој има моќ во појасот Газа. Најавата на Хамас доаѓа во време на интензивни напори на САД, заедно со катарските и египетските посредници, да постигнат договор за ослободување на заложниците кои Хамас ги држеше во појасот Газа од 7 октомври, во замена за прекин на огнот во тековниот конфликт во палестинската енклава. Според Times of Israel, договорот што моментално се дискутира бара ослободување на околу 40 израелски затвореници кои се држат во Газа во замена за привремен прекин на огнот и ослободување на стотици палестински затвореници од затвор, вклучително и некои кои се осудени за смртоносни напади. Хамас бара траен прекин на огнот во Газа, заедно со враќање на палестинците во нивните домови во северниот дел на Газа и целосно повликување на израелските војници, наведува Ал Џазира. Србија сака да воспостави поблиска соработка со Франција во областа на нуклеарната енергија, имајќи предвид дека таа земја е лидер кога станува збор за атомска енергија во Европа и светот. Србија заостанува во оваа област, но е подготвена да го промени тоа и има неколку можности во оваа смисла. Едниот е ко-собственост со нуклеарна централа во Унгарија, другиот е изградба на традиционална нуклеарна централа, но тоа трае многу долго, 10 до 15 години. Третата опција за Србија би биле мали модуларни реактори, кои за разлика од традиционалните се поевтини, а времето на изградба е пократко. Тие имат максимална мокност до 300 мегавати електрична енергија, за разлика од големите нуклеарни централи кои имаат мокност поголема од 1000 мегавати. Масовното производство и широката употреба на мали реактори се очекува околу 2040 година, додека некои прототипи се проценува дека ќе станат оперативни до 2030 година. Граѓаните во Франција лути на новата одлука на владата. Ако не дојдат на закажан преглед, треба да платат казна. Премиерот на Франција, Габриел Атал, сообщил дека медицинските работници пријавили околу 27 милиони недоаѓања на пациентите секоја година, додавајќи дека не може да дозвола такво нешто да продолжи. На предлог на владата, пациентите во Франција кои нема да дојдат на закажан преглед од оправдани причини, ќе бидат казнати со 5 евра. Премиерот најави дека казната од 5 евра е дел од низата мерки кои имаат за цел да го унапредат здравството, кој има одредени проблеми поради недостаток на персонал, зголемување на трошоците и зголемување на поборувачката, пишува Guardian. Премиерот на Франција рече дека овој чекор ќе биде дел од законот за кој се надева дека парламентот ќе го одобри и дека ќе стапи на сила од јануари итната година. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно!